Речните води на Вардар во Скопскиот регион во моментов се наоѓаат во најниските хемиски и бактериолошки класи за квалитет на водите. Центарот за јавно здравје од Скопје врши редовен мониторинг на водата на реката Вардар, каде се зема вода од 12 мерни места. Резултатите се очекувано поразителни. Водата има загадување од четврта категорија бактериолошки и четврта до пета категорија хемиски, што значи дека нема употребна вредност без пречистување. Една од главните причини за лошиот квалитет на овие води е директното испуштање на фекалиите од скопските домаќинства и компании, како непречистени во Вардар. Моментално, никој не знае колку жители има градот Скопје. Последниот попис на населението беше направен пред 20 години, кога се попишани нешто над 450.000 жители. Според одредени проценки, базирани врз податоците на Државниот завод за статистика, сега во Скопје живеат двојно повеќе луѓе. Конечно, после 15 години е најавена реализација на проект за изградба на пречистителна станица во Скопје. Градот Скопје со своите 650.000 жители е еден од ретките главни градови во Европа кој се уште, за жал, нема пречистителна станица за отпадни води. Реката Вардар по својот тек во нашата држава не ги задоволува критериумите на Европска Унија со својот квалитет. Меѓутоа, еве последниве години државата, владата на Република Северна Македонија, градот Скопје и јавното предпријатие водовод канализација прават големи напори да се обезбеди пречистителна станица на градот Скопје. Скопската пречистителна станица треба да се гради на површина од 13 хектари во општина Газибаба, на левиот брег на реката Вардар во областа Трубарево. Вкупната вредност на проектот е 136 милиони евра. Од нив, 68 милиони евра се обезбедени со кредит од Европската инвестициона банка, која одобри и грант од дополнителни 10 милиони евра. Уште 58 милиони евра се обезбедени преку Европската банка за обнова и развој. Целата постапка оди преку јавното предпријатие водовод и канализација Скопје. До каде е реализацијата на проектот? Веќе сме во една поодмината фаза, која ќе не доведе до изградба на пречистителна станица во нашиот град. Република Северна Македонија за таа цел ги обезбеди финансиските средства од две европски банки. Значи, средствата се обезбедени од двете европски банки, Европска инвестициона банка и Европска банка за обнова и развој. Висината на проектот е предвидено да кошта околу 136 милиони евра, од кои главна банка која го финансира проектот е Европската инвестициона банка, а која дава околу 65 милиони евра, обезбедува, и 10 милиони евра грант, а другата банка обезбедува околу 55 милиони евра. Откако завршија двата предквалификациони тендери за надзор и изведба, бидејќи овој проект заради својата големина оди во две фази. Во моментот ги завршуваме тендерските документации за изведба и тендерската документација за надзор на проектот. Го очекуваме резултатот, односно оценката од страна на Европската инвестициона банка и планираме во наредниот месец да ги објавиме тендерите. Оптимално тендерската постапка, значи, постојат повеќе фази. Најпрво има апликација на тендер од страна на учесниците, а потоа има и евалуација на тендерот и потоа оди еволуциониот извештај од еволуционата комисија оди на оценување, да речам, кај Европската инвестициона банка и кај банката за Европската банка за обнова и развој. Што значи дека овој период да дадеме рок дека
пред крајот на годината веќе ќе бидат подпишани договорите. Меѓутоа, секогаш не зависи почетокот и крајот на постапката, ниту од јавното предпријатие, некогаш ниту од градот Скопје, ниту од нашата држава, некогаш има и објективни причини кои текако можат да влијат на целата постапка. Меѓутоа, ние сме оптимисти, даваме се од себе да до крајот на годината најдоцна веќе го подпишеме договорот. Кој е значењето на овој капитален проект, кој е една од најголемите инвестиции на оваа влада? Тоа е значено. Значено е дека после изградбата на овој проект, кој во моментот е еден од најголемите финансиски инвестиции на државата, но и огромен капитален проект по својата големина, тој ќе значи дека течењето на реката Вардар од градот Скопје па кон Гевгелија ќе биде со многу повисок квалитет, ќе има третман на отпадните води, тоа значи дека ќе ги задоволиме критериумите на Европска Унија и степен на пречистување ќе биде до втор степен на пречистување, што е задоволително во овие рамки. Главен носител на проектот е јавното предпријатие Водовод и канализација. Меѓутоа, во неговата реализација се вклучени неколку главни институции на државата. За обезбедување на овој проект, односно за изградбата, не е доволно само да се обезбедат финансиски средства. Има учество од повеќе инвестиции од повеќе институции во државата. Најнапред градот Скопје, јавното предпријатие Водовод и канализација, Министерство за финансии и Министерство за животна средина како клучни играчи, да речам, во целиот проект. Предуслов пак за пречистителната станица е изградбата на колекторскиот систем во Скопје. Со него скопските отпадни води треба да се однесат кон Трубарево како најниска точка на која ќе треба да се прочистат и пуштат во Вардар. Во меѓувреме тече изградбата на двата колектори на лев и десен брег на реката Вардар, кои ги собира сите отпадни води од градот и кои ќе завршуваат во пречистителната станица. Проектот е инвестиран од Европската Унија и чини некаде околу 11 милиони евра. И работите се уште течат, меѓутоа се надеваме дека до отпочнувањето на изградбата со пречистителната станица ќе заврши и проектот со до изградбата на колекторскиот систем на градот, што значи дека еве работиме, тоа може да покаже дека градот Скопје, јавното предпријатие Водовод и канализација работи на до усовршување на канализационната мрежа во градот. Со изградбата на пречистителната станица, нашата држава ќе има над 90% прочистени води, што е еден од критериумите кои треба да се исполнат при отворањето на преговорите со Европската Унија. Проектот како таков е препознаен тука, но и во Европа, а доказ за тоа е неговото вклучување во акциониот план за зелен град од страна на град Скопје и поддршката добиена од владата, Министерството за животна средина и просторно планирање, Министерството за финансии, град Скопје, ЕБОР, Европската инвестициона банка и делегацијата на Европската Унија. Потврдата за големото значење на овој проект е и освоената втора награда во категоријата климатска обнова и одржливост во конкуренција со 47 номинации, од кои вкупно 16 компании од 11 земји од светот беа избрани за добитници на годинешните награди. Sustainability Awards 2020 во организација на Европската банка за обнова и развој. Ни причинува особено задоволство и гордост што заложбите на јавното предпријатие Водовод и канализација на градот Скопје и на владата на Република Северна Македонија во насока на имплементирање на проектот се препознаени од страна на европските институции и како што е Европската банка за обнова и развој, која додели втора награда на овој проект во рамките на Sustainability Awards, која што еве веќе 10 години, значи се доделува на одржливи проекти,
во повеќе сектори, меѓу кои и секторот за живот на средине и зелени проекти.